Од една страна, СДСМ и, нели, албанскиве партии се загрижија дека треба да се почитува уставот и таква работа, но од друга страна, која е оправданоста на про-ВМРО јавноста? Они како да тргнаа во оправдување на Преспанскиот договор, односно во негово доследно применување. Значи, демек, не е ова А сега да кажете, демек, според Преспанскиот договор може да се каже Може да се каже Македонија според, као демек супер е Преспанскиот договор, само што СДСМ не знае да го користи. Значи, тоа не е така, ние не се согласуваме со тоа, Преспанскиот договор е неуставно донесен, тоа е срам за македонската националност, тоа е срам за Македонија, он е донесен во едни матни услови во собранието, потпишан е од некој кој што не е овластен тоа да го направи. Министерот за надворешни, тоа мислите? Да. Не е од претседателот. Не е од претседателот и да се потсетиме како во собранието беше донесен со пазар на пратеници. Значи, сето тоа треба да се извади, да се истраже и тие луѓе да одговараат за тоа што го направиле, а Преспанскиот договор тотално да се анулира.